серија стори за вашите надворешни соработници. Од тука сакам да ве прашам како вие например добирате најблиските до вас, кој е вашиот систем на заслуги, кога планирате да започне во вашиот двор? Еве вака, во мојот двор е почнато одамна. Мојот двор е Социјалдемократскиот сојуз, ќе почне и во владата, ќе почне и во директорите на јавните институции. Реков дека до средината на јуни месец очекувам да се случат промените. Советниците ги бирам по потребата на државата. Последните советници кои што се избрани, ќе кажам и двајцата, едниот е писателот Венко Андоновски, е задолжен за целата процедура и постапка за отварање на културниот центар во Србија, на Македонскиот културен центар во Србија, заради тоа што во прилично напредна фаза сме во обезбедување на простори и услови за српскиот културен центар овде. Знаете дека има отворено во Бугарија, во Турција, во Албанија веќе постапката помина, Србија следната земја и таа е потребата. Господин Венко Андоновски живее и работи во Македонија, живее и работи во Србија. Доаѓа од областта на културата, уметноста, на образованието и слично и е одличен кадар за таа работа и тоа е мерит системот по кој што сум го избрал како квалификувано лице. Господинот Александар Ружин работи на неколку проекти од Бенелукс генерално. Франција, Белгија и слично. Ќе ви кажам неколку. Работи на суштината на проектните документации за прочистителната станица на градот Скопје. Работи на две компании од Белгија, кои што се заинтересирани за инвестирање овде. Работи на обезбедувањето на можно представништво на полската компанија за оружје, како дел од НАТО агендата, за да можеме, сакаме да имаме производство дома на такви компании, за да може во иднина секако да расте и нашата армија по нејзината интероперабилност, но и да расте и во делот на привлекување на странски инвестиции, во делот на наменската индустрија, така да кажем. На потребите доаѓа, знаете дека се тоа времено ангажирани луѓе, сите има договор не повеќе од една година, во завис од нивниот перформанс и реализација на самите агенди, така и остануваат или се заменуваат.